Владко Стефановски, еден од најголемите македонски музичари на сите времиња, го промовираше својот најнов албум со наслов «Сеир» на големиот концерт во амфитеатарот Хераклеа. Стефановски не е прв пат на Битолско културно лето, а публиката повторно громогласно го награди со аплоз најголемиот македонски музичар. Овој македонски виртуоз секогаш прави концерти за паметење, а така беше и во Хераклеа. Знаете што, ја имам еден посебен однос кон... Можам сега да ви зборувам и за Крагујевац, можам да ви зборувам за Нови Сад, за Осијек, за Љубљана, меѓутоа сега ќе ви зборувам за Битола. Имам посебно чувство према овој град, затоа што мојата фамилија живеела овде 5 години пред да се родам јас, татко ми, мајка ми, брат ми Горан е роден тука, а баба ми и дедо ми, и прабаба ми и прадедо ми живееле во Битола. Значи, јас сум по некоја случајност, или намерност, роден во Прилеп, 5 години подосна од кога е роден брат ми. Меѓутоа, тие фајлови не сакав да ги отварам сега пред публиката, да не ги гњавам со мојата приватност. Меѓутоа, има некоја... Овој град има една вертикала која ретко се среќава на други места. Вертикала, мислам на длабочина, мислам на слоеви, мислам на граѓанство. Со тоа битолчани се, знам дека се горди на своето граѓанство, на својата граѓанска класа, својата граѓанска публика. И тоа се гледа во... Тоа се гледа и на широк сокак, тоа се гледа и во Хераклеа. Значи, доаѓаат граѓани на кои се гладни и кои се имаат любопитност да доживеат убав концерт, убава представа, да... Конечно и вашата музичка школа е прилично позната, мислам, тука да гледам доста значајни музичари македонски. Голема благодарност до Битфест, до градоначалникот, до сите во организацијата и голема благодарност до битолската публика која редовно ме дочекува и ме испраќа со големо гостопримство. Концертот е по повод 40 години постоење на Владко на музичка сцена, а истиот беше во рамките на Битфест. Вечерот имавме посебен, исклучителен настан и се разбира едно неверојатно многу интересно, возбудливо доживување, затоа што во овој вечен град, на ова вечно место, Хераклеа Ликестис, го имавме нашиот најдобар музичар, а значи најдобриот гитарист, светскиот гитарист Владко Стефановски. Значи тоа е, на вистина, сето заедно, вистинско доживување и незаборавно доживување. Јас сакам да му се благодарам, затоа што Владко, покрај тоа што е исклучителен, има навистина голем број покани, по цел свет има концерти, но секогаш е љубезен и за Битола, навистина, со посебно задоволство настапува. Ни беше задоволство, јас сум сигурен дека за целата публика ова беше голем настан и се надам дека и воднина со Владко ќе направиме неколку важни настани, тој веќе целата година има испланирано, ама мислам дека желбите ќе ни се исполнат. Ме фасцинира и тоа му го кажам. Освен песните од Сеир, битолската публика, но и оние кои дојдаат други градови од Македонија, уживаа со песните од сите 32 студиски албуми. Стефановски на младата Ива Спасова, која заедно со него ја отпеа Чукни во дрво и подари вреден подарок од Тимобајл. Пред самиот крај, битолската публика Владко ја поздрави со песна, посветена токму на Битола, и најави обработки на неколку песни посветени на градот под Белистер. По концертот во Битола, Стефановски заедно со Мирослав Тадич ќе настапи во Куршумлијан. Скопје. Чукни во дрво, чукни три пати.